Тоа што во тој период Охрид како град претрпе урбанистичка промена. Значи вие знаете дека во Охрид сите згради и сите објекти се од тоа време изградени. Имаше урбанистичка експанзија. Може да претпоставиме колку пари се влеле во касата на општина од плаќање на комунали, односно одобрение за градот. И наместо со тие пари да инвестираме во нова водоводна линија, во нова канализациона, во улици и патишта, ние сите тие објекти ги приклучивме на старите линии кои што беа од пред 40 или 50 години. Значи, не само што не се искористија тие пари за инфраструктурни проекти, со кои што можевме да оправдаме и да кажеме да, Охрид се изградија толку старо, и меѓутоа Охрид има нова водоводна линија, има нова канализација. Луѓето не пијат вода од азбестни цевки, не само што ги потрошија тие пари, туку дополнително ја задолжи општината. Значи тоа е еднакво на разсипничко владење и трошење пари без никаков осет. Потрошени се милиони, милиони евра. И кога ќе дојде делот во јавните предпријатија, ќе поразговараме и ќе видите како се трошени тие пари. Така.